што Аллах се колни во него. والعظيم لا يحلف إلا بالعظيم. Величествениот не се колне освен во нешто што е величествено. Па Аллах Аззе ва Джелле величествен, се колне во нешто што е величествено, а тоа е денот на Арафат или на утрешниот ден. Нормално, тие што се на аџилак на Арафат, ние што сме дома, имаме други бенефиции и придобивки. Па што е тоа? Вели Аллах: والفجر, и жими зората, وليال عشر, и 10-те ноќи, والشفع والوتر, и парниот и непарниот. Вели Ибн Аббас, парниот, значи 10-ти Зулхиџе, а тоа е ден на Курбан Бајрам. Додека непарниот, тоа е девети ден, а тоа е денот на Арифе. Значи, Аллах се колне во Арифе, во утрешниот ден, поради неговата големина, значење и вредност. Па затоа, Аллах Аззе ва Джелле во друго место вели: واليوم الموعود وشاهد ومشهود. И жими ветениот ден, а тоа е кијамет, и шахид, сведок, тоа е џума, ومشهود, и денот кој ќе посведешува, тоа е Арафат, значи утрешниот ден. Значи, Аллах се колне во Арифе. Е, сега, штом се колне Аллах Аззе ва Джелле во овој голем ден? Зошто се колне Аллах Аззе ва Джелле во овој ден? Поради неговата значајност. Прво, во хадис Муслим рекол пејгамбер саллам: ما من يوم أعظم, нема поголем ден во кој Аллах ќе ослободи од џехеннемски оган луѓе, како што е денот на Арифе. Во утрешниот ден Аллах ќе ослободи тие што се на аџилак и тие што се овдека, кои ќе го испочитуваат, кои ќе му го дадат неговиот хак, Аллах Аззе ва Джелле ќе го ослободи од џехеннемски оган. Па затоа, во хадис кој го пренесува Ибн Абдул Бер и го пренесува Малик и Абдул Безар, вели пејгамбер алейхи салату ве селам: ما رؤي الشيطان أحقر ولا أغيظ من يوم عرفة. Не е виден шејтан пожалостен, понервозен, полут, поразгневен од денот на Арифе, од денот на Арафат. Бидејќи Аллах Аззе ва Джелле во денот на Арифе, посебно тие што се на аџилак, Аллах Аззе ва Джелле им ја спушта неговата милост врз аџиите. Па дури: إن الله ليباهي بأهل عرفات أهل السماء. Во хадис сахих, вели, Аллах Аззе ва Джелле се горде со оние кои застанале на Арафат, со оние на Арафат, за оние кои се во небо. Значи, Аллах им вели на мелеки: „О мелеки, вие викате дека човек ќе пролева крв, меѓутоа гледате луѓето платиле пари, време, здравје и дошле на оваа горештина на Арафат да стојат сите во исти облеки да барат опрост кај Аллах Аззе ва Джелле.“ Вели пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллам: „عندما سئل عن صيام يوم عرفة قال: أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله والسنة التي بعده.“ Беше прашан пејгамбер алейхи салам за постот на Арафат, за постот на утрешниот ден Арифе. Рече: „Сметам и рачунам кај Аллах Аззе ва Джелле, оној кој ќе пости утре, кој ќе пости на денот на Арифе, Аллах Аззе ва Джелле да му ги прости гревовите од минатата и идната година.“ Значи, гревови од мината и идна година, нормално, малите гревови. И тоа е посебно за нас. „ولا يسن للحاج“, додека аџијата нема да држи. Зошто? За да има кувет утре да стои на Арафат. Ние што не сме на аџилак, овдека сме, имаме шанса да го постиме овој ден во име на Аллах Аззе ва Джелле. И затоа пренеси на фамилија, пренеси дома, утре со секоја сила и моќ занијети да постиш заради Аллах Аззе ва Джелле, да ја постигнеш таа голема.